Добар ден. Ако во минатото видео го гледавте Васил Селјакот, се одма ќе си го пропасте в челенџ. Ова видео ќе гледате професор доктор Мандар ќе го гледате. Технички во ова видео не смеам да псујам. Значи, денеска одиме фамилиарно, јас, Бошко Буха, неговата мила и сакана драга Марија и мојата неста, односно неста, представи се му. Леле, добро, мори не е пцуеј. Представи се, те молам. Неговата половина. Така е. Имено денеска одиме во прекрасното македонско село Лешок, Тетовско село, и ќе одиме во Лешочкиот манастир да обавиме еден фамилиарен ручек. Што значи дека денешниот влог ќе биде family friendly и ќе ја истражуваме заедно преубавата наша држава Македонија. Се гледаме од таму или патем се гледаме? Отаде плани. Отаде. И само да се дополнам, на овој денешен прекрасен ден, кој што е малку дожлив и врнежлив, се одлучивме да слушаме прекрасна македонска музика, во овој случај нашата Калиопи, со нејзината прекрасна песна обоиме, со која што јас пораснав. Прекрасна, нели, Бошко? Прекрасна. Нема, значи, нашава прекрасна држава Македонија, не можам да ви ја доловам преку шофер Шајмна, кој што отплеснува. Пристигнавме, значи, во прекрасниот Лешок. Мици, дојди. Додека Бошко купува цигари, јас сакам да оддадам почит на еден наш македонски херој, за кој што имам зборено неколку пати во моите видеа. Се работи за лешочкиот херој Ѓоко Лазаревски. А уште во грми. Љубов моја, дојди да го видиме Ѓоко, односно споменикот на Ѓоко. Значи, ова е споменикот на Ѓоко. Шала на страна, се зборам многу пати. Ова е споменикот на Ѓоко, кој што го дал животот во 2001 за да си го одбрани своето родно село Лешок. Сам, со неговите другари, го бранеле Лешок до последна капка крв. Интересен факт, во 2001 не дозволиле да го закопаат во родното село Лешок, затоа што било запоседнато од терористи. Вечното почивалиште на Ѓоко е на гробиштата во Ѓорче Петров во Скопје. Како сум, Мице, вака, со мојот речник? Не те сакам вака. Не ме сакаш вако? Многу си ми културен. Бидејќи сите кажуваат дека сум бил селјак и мојот говор... Како не? Се љубоморни. Па, Мици, не дека се љубоморни, ама најверојатно не сваќаат шала и сарказам. Така што, еве ќе видиме во ова видео, ова експеримент, каде што ќе се обидам да говорам литературно и... да нема ни една пцовка и да биде овој влог family friendly и да видиме што ќе има повеќе views, дали тоа кај што сум забавен, не би рекол селјак, каде што е забавно видеото и каде што е опуштено, или каде што пробувам да глумам нешто што не сум. Така што не можам да слушам. Дува ветер, се гледаме од озгоре. Пристигнавме во Лешочкиот манастир. Видете го в поглед има тука. Значи, во овој културен влог денешен ќе имате можност да не видите фамилиарно издание, како што веќе реков, и ќе имате можност да ја видите убавината на Лешочкиот манастир. Keep it family friendly. Ова се старите конаци, ова се новите конаци. Се сместивме, односно не сместија. Сакам да ви покажам нешто, оче сум толку добар и културен човек, професор доктор Мандар. Дури и животните ме сакаат. До сега бегаше мачево од сите, а сега дојде кај мене. Пардон, кај мене. Еве и мојата поубава половина, значи се сместивме убаво. Еве ги и нашите верни другари. Она не ми е, мислам... Не, не, културно, културно. Реков ме. Пишете во коментарите доле како ви се допаѓа до сегашниот тек на овој влог, на ова видео. Дали ви се допаѓаат убавините исто така како што ќе ви ги покажам подоцна, ќе ви ги презентирам. Не може. Пишете доле во коментарите исто така
дали ви се допаѓа мојата кола половина и како ви се допаѓа нејзината денешна фризура. А многу по изгледам жива. Да каснеме, да се најадеме, да замезиме и подоцна ќе ви ги покажам широките убавини на овој комплекс и на овој манастир. Кој што го дигнал воздух у 2001 одредена група на луѓе и со помош на народни пари повторно е возобнова. Исто така сакав да надополнам дека овој прекрасен манастир одлучивме да пиеме ракијата Свети Трифун. Не земе обично да душа, ама да живе Македонија. Би сакал оваа прилика исто да искористам и да ви кажам дека место во одлично не е да се дојдете сите да го посетите. До сега најдобра шопска салата што сум ја пробал. Меѓутоа имам само една забелешка. На вакво македонско место со ваква македонска историја, мислам дека би било во ред да се пушта македонска музика. Немам ништо против југословенската, меѓутоа чекајме ме прекинавте у културното зборење. Меѓутоа, мислам дека би било во ред да се пушта македонска музика за да се долови целиот карактер на ова прекрасно место и прекрасниот манастир. Така ли е, Бошко? Дали се сложувате? Да. Ете. Сус, како ќе одмуцнам сиренце осе. Инаку, уште една работа многу важна. Разбрав деновиве дека Скопска пивара била продадена на грчка фирма и ја бойкотираме моментално со Бошко, затоа пиеме златен дав. Затоа што Грчка пивара во 2001 година имаше дадено пари за нашите војници, односно полицајци, за лавовите. А за Скопска пивара не сум сигурен, не знам да ви кажам право, тропам глупости. Просто така грешам, меѓутоа ќе бойкотираме се што е антимакедонско ќе го бойкотираме. Па така и фирмата Житолупс, која што забрани да се користи зборот Македонија во самата фирма, нели? Така да никој од сеја натака да не купува производи од Житолупс. Купувајте исклучиво и само промакедонски и македонски производи. Уште една работа, се извинувам, морам да напоменам. Откако изреагиравме со Бошко дека нема македонска музика на вакво прекрасно македонско место, послушајте. Моја мама сакана. Значи, вакво почитување во ниједно друго место во државава не сме добиле. И уште еднаш да напоменам, бите златен даб. Ајде, фокусирај. Затоа што Златен Даб е продукт од Македонија. Аја, брат, што е ова кури... Штом пијан можам да бидам културен? Еј, мори моме, малој моме. Драги гледачи, штом во алкохолизирана состојба можам да бидам волку културен? Можам во секоја пригода. Така ли е, мислим? То е оној стар джумбушнија. Бакни ме. Ух, леле, бе. Колку сум заљубен да знаете, драги гледачи. Добро, не мијаш опичка. Тоа беше мал лапсус. Не е до мене. До мене. И флико, мама не ја дава боле за тебе. Ајде, бе. Здраво, дишки, да знаете мојто второ видео, повторно. Од некој е вакво место, прекрасно, од бовините на Македонија. Денес кај ке снимаме, хаото туме мейкап парту. Сега ќе одам да се здробам, не, да се пренапијам, да се пренапијам со алкохол. Патем не возам јас, вози Бошко, он има испијано дали пече сраки, тоа воопшто не е многу. Да, ќе се видиме од болница. Пријатно.
бидејќи е времето малку врнежливо, нема да можам да ви снимам многу од надвор, за да не ми се расипе камерата, што значи дека оваа убавина која што гледате сега моментално, оваа тука, и оваа убавина ќе ја гледате на многу кратко, меѓутоа не е до мене, до времето е. А ова е црквата која беше разнесена во 2001, шала на страна, и е возобновена и реновирана со донации и народни пари. Сеја шала на страна, можете да видите црквата од внатре. После разнесувањето 2001, возобновена со донации од народот. И кога ќе имате можност да поминете од Лешок у манастирот и да видите црквата. Си запаливме свеќа како што е редот за нас и за тие што не се со нас. Чекај. Сега може да се вратиме. Може да се вратиме у професор доктор Мандар. Бидејќи временските услови го дозволуваат тоа, ќе ви снимиме и малку од дворот на манастирот, нели, кој што е просто прекрасен, возобновен, со црквата во позадина, прекрасно, преубаво. Меѓутоа, пред нас тука се наоѓа еден споменик кој што е многу едноставен, но впечатлив. Ова е тоа. Во истиот овој двор на овој манастир се наоѓа и гробот на Кирил Печиновиќ. Да напоменам уште еднаш дека во 2001 е разнесена со динамит и возобновена од македонскиот народ. Чекајте, мора да се почит. Значи, еве го и гробот што го спомнав на Кирил Печиновиќ. Тетоец. Тука е посветата. А Кирил Печиновиќ што бил? Србин или бугар? А? Бугар, мислам. Бугар? Ама македонец не, битно србин или бугар? Не, бугар. Бугар. Македонец не бил сигурно. Тоа е. По презимето српски бугарин. И уште еден исто така важен споменик. Нема да се зајбавам, нели, на оваа тема. Споменик за загинатите во војните од 1903 и 2001 година. Сите имења, презимиња, со годините на починување. Еве го и Гьоко Лазарески, што ви го покажав на почетокот на видеото. Поминете у Лешок, оддајате почит. Та, ќе си идеме дома. Бле! Не, свари, чекаме, културен треба бидам. Бошко! Кажи. Значи, завршивме со ручекот во манастирот во село Лешок. Сега ќе се упатиме кон нашиот дом во Скопје, меѓутоа нема да си одиме дома, ќе одиме кај нашиот добар другар Божин, каде што ќе јадеме и ќе пиеме без пари, односно што би се рекло народно на гага. Така што сега сакам да ги доловиме импресиите од денешното наше патување и ручек. Така што, еве, повели Бошко, ти прв кажи како си помина на овој културен влог и културен денешен ден. Никад боли. Ти, Несто, како си помина? Прекрасно. Прекрасно. Дали ти се допаја кога сум културен или кога сум селјак повеќе? Кога си културен. Кога сум културен, воре. Бошко, ти не кажа како ти се допајам повеќе. Културен или селјак? Селјак. Ја вака не можам да те позна. Добро, се сложувам. Ти, љубов моја непреболена. Само кога си селјак те сакам. Зашто е тоа така? Па, не знам, така се заљубив у тебе. Сеја вака може да само да преснам да сакам. Значи, драги гледачи, брати, на вас, нормала, ајде време. На вас останува да кажете како ви се допаѓам повеќе, дали во ова или во она светло. Со ова нема да го завршам денешниот влог, или може би ќе го завршам.
тебе у мене, аз снимам сигурно за тоа што ќе му се лутат комшиите. Е, луѓе, не знам колку време трае влогот, не знам ни зашо го снимам, најверојатно за инат, затоа што еве да ви покажам дека ваквите влогови не се интересни, дека нема драшу нив, да бидеш професор доктор у животот и да немаш забава у него е најголемиот абсурд според мене. Така ја немој да ме изиграате курна сатанас и да ми го потите со тоа како сум јас селјак и вака и така која правим интересни влогови, затоа што се кладам дека овој влог ќе има три пати помалце прегледи од предходниот. Така што, така да, гледајте интересни работи и не се замарајте со глупости, уживајте у комедијата што ја правиме, у животот што го живееме и што ја го презентираме вас за ваша забава. Така да, се гледам у следно видео, бидете ми поздравени. Чао. И нема да бидете волку културни, пошто култура убија. Пуштете музик. Чао.